Почитувани претставници на медиумите, во присуство на министерот за транспорт и врски Благојче Бочварски, претставници на фирмата Изведувач и надзорот, денеска вршиме увид во работите на градежните активности на експресниот пат Штип-Радовиш, кои се одвиваат со брза динамика, што ни дава за право да очекуваме финализирање и пред истекот на крајниот рок предвиден со проектот. Пред да ги изнесем деталите од увидот, сакам да упатам пофални зборови за заложбите и максималната посветеност и во услови на пандемија на градежните работници кои секојдневно се на терен и ги реализираат проектите. Се применуваат сите европски правила за подигнување на нивото на безбедност во сообраќајот и изградба на експресниот пат по најсовремени стандарди. Почитувани, изградбата на експресниот пат Штип-Радовиш со должина од 40,41 километар и вредност од преку 42 милиони евра се реализира во две фази. Изградбата на првата делница од Штип до Бучим е во завршна фаза, поголемиот дел е веќе асфалтиран, осветлувањето е поставено и во моментот се монтираат еластични огради. На втората делница од Три чешми до Радовиш во тек се подготовки за поставување на коловозната конструкција. Се очекува првата делница од експресниот пат за 3-4 месеци да биде пуштена во употреба. Оваа патна мрежа се надоврзува на автопатот Миладиновци-Штип и благодарение на тоа граѓаните на југоисточниот дел на нашата земја за многу пократко време ќе патуваат и пристигнуваат во Скопје. Само тука во овој регион, во околината на Штип и Радовиш, инвестираме околу 265 милиони евра во изградба и рехабилитација на патишта. Со модернизирана целокупна инфраструктура во државата и ги вложуваме сите расположливи капацитети и ресурси во насока на унапредување и реализација на капиталните инвестиции кои придонесуваат за економската активност на државата. На тој начин го подобруваме квалитетот на живот на граѓаните, се олеснува работата на реалниот сектор и создаваме поволни услови за нови инвестиции. На ниво на држава, капиталните инвестиции се реализираат со добра динамика и во моментот работиме на изградба и рехабилитација на преку 400 километри патна мрежа и инвестираме 840 милиони евра во изградба и модернизација на патната инфраструктура. Наш приоритет е модернизирање на инфраструктурата и затоа посветено работиме и го одржуваме темпото. Нема отстапување, реализацијата на инфраструктурните капитални инвестиции се врвен приоритет за нашата влада. Ви благодарам на времето.